Свеж вести од светот на телевизија Стар. Почнуваме веднаш. Либералната партија на Канада победи на изборите во канадската провинција Квебек. Лидерот на либералите Филип Куар е новиот провинцијски премиер кој на функцијата ќе замени лидерката на сепаратистичката партија Полин Мароа. Според првичните резултати од 6 милиони гласачи, 44% гласале за либералите, а 27% за сепаратистите. Полин Мароа го призна поразот на својата партија, а победата на Куар значи дека нема да има референдум за отцепување на оваа франкофонска провинција од Канада. Нередите од улиците во Украина влегоа и во парламентот, се степаа левицата и десницата. Несогласувањата започнале за време на излагањето на председателот на комунистичката партија Пјотр Симоненко, кој го критикувал однесувањето на владата. Според него, однесувањето на власта придонело за дестабилизација на ситуацијата на истокот на земјата, по што бил нападнат и симнат одговорницата од двајца пратеници десничари, а неговите сопартици излегле во негова одбрана, по што настанала тепачката. Грција повторно штрајкува. Од денес почнува штрајкот на новинарите и техничкиот персонал од сите медиуми и вработените на пристаништата. За утре е најавен 24-часовен генерален штрајк, свикан од двата водечки синдиката во приватниот и државниот сектор. Овие штрајкови се знак на протест против новите мерки за штедење. Две жртви и 7 повредени, моменталниот биланс од силното невреме што го погоди и го источниот дел од Соединетите Американски држави. Во Алабама спасувачите интервенирале со воени камиони и чамци, каде спасиле десетина лица од поплавените куќи и автомобили. Во Мисисипи надојдената вода однела 9-годишно девојче, чие тело подоцна било пронајдено, а во Джорџија возач загинал откако со автомобилот слетал во надојдената вода. Во овој дел од САД, покрај врнежите, невремето донесе и торнада, кои оштетија повеќе куќи и предизвикаа големи материјални штети. Земјотрес со јачина од 5,19 степени според Рихтеровата скала го погоди југоисточниот дел на Франција доцна синоќа. Епицентарот на земјотресот бил на околу 50 км од Ница, близу границата со Италија, на длабочина од 5 км. Според првичните информации, во земјотресот нема човечки жртви и не е причинета голема материјална штета. Тоа беа вестите од светот. Следуваат вестите од регионот на телевизија Стар. Останете на програмата.